Кредитна линија од 5,7 милиони евра преку Банката за обнова и развој за малите и средни компании и субвенции од 50% од бруто платата за компаниите од најпогодените сектори. Ова е одговорот на економскиот тим на владата на целата листа барања на бизнисот за помош за справување со последиците од коронавирусот. Компаниите со 10 вработени може да земат кредит од 3 до 5.000 евра. Фирмите со од 10 до 50 вработени од 10 до 15.000 евра, а тие од 50 до 250 вработени до 30.000 евра. Кредитите се безкаматни со одложено плаќање од 6 месеци и рок за враќање од 2 години. Субвенциите пак за бруто платата ќе важат за компаниите од секторите туризам, угостителство, транспорт, но ако остварат добивка годинава ќе треба да вратат 50% од износот. Ова мерка ќе го чини буџетот 1 милиарда денари, а се очекува да опфати 70.000 работници. Јас верувам дека сите сакаат денеска да добијат 100% ослободување од бруто плата. Но дали тоа би било фер? Дали има една земја во светот, во Европа, во регионот, кој што го направи тоа? Да ја погледнеме Словенија, која што е слична по обем, но економски многу посилна од нас. Дали има такви мерки? Нема такви мерки. Дали овој сет на мерки ќе биде сега критикуван, треба да оставиме и на честа и на сите кои што треба да ги користат овие мерки и другите кои што може би, дај Боже, да не им бидат потребни. Главниот аспект на сите држави и на нас, и на нас како влада е да им помогнеме на компаниите да го премостат овој проблем. Не да им ги простуваме долговите, не да ги части владата компаниите, туку проблемот кој е најпрв основен ликвидност и заштита на работни места. Компаниите ќе се ослободат од аконтативното плаќање на данокот на добивка за 3 месеци, а мораториум на плаќањето на кредитите и режиските трошоци за граѓаните и компаниите за сега нема. За да ја држиме ние приватниот сектор ликвидноста да ја помагаме, треба и буџетот да биде ликвиден. Дали може државата да ги одложи да стави мораториум на сите возможни давачки, даноци, режиски трошоци? Значи тука зборувате режиски трошоци, не е ни одлука за сите режиски трошоци на владата која што може да донесе. Владата може да препорачува, меѓутоа владата не може да донесе одлука. Ќе се формира и фонд во кој ќе има над 70 милиони денари за помош на туристичкиот сектор во земјава.